По однос на председателските избори, првично беше планирано и предвидено првиот круг да се одржува 14 април, вториот круг 28 април, но имајќи предвид дека на 28 се совпаѓа Великден како празник верски, на размислување сме тоа да се помести за 7 дена и наместо на 14, првиот круг да се одржи на 21 април, вториот круг 5 мај, и со тоа се обезбедува можноста најкасно 8 февруари да се распишат председателските избори, за да се обезбеди законскиот оквир на обврските и на роковите во смисла на распишување избори, т.е. санкционирано во членот 12 од изборниот законник, дека изборите се распишуваат не подолго од 90 дена од мандатот на актуелниот председател, односно не подолго од 90 дена од денот на одржување на избори, но не пократко од 70 дена од денот на одржување на избори. И ако се реферираме на 21-ви, минимум 70 дена се 9 февруари, односно 8 февруари, да бидеме во рамки помеѓу 90 и 70 дена рамка за одржување на изборите. Со тоа што треба да се има во предвид, дека крајниот рок за инаугурација на новиот председател, ако се дојде до изборот, треба да се изврши на 12 мај, затоа што на 12 мај истекува мандатот, е последен ден од мандатот на актуелниот председател, и на тој ден, за да се обезбеди континуитет на функцијата председател на државата, треба да се обезбеди инаугурација, односно давање заклетва на новиот председател пред собранието, тоа е во рамки на членот 81, последниот став, значи на Уставот, и со тоа треба да се обезбедат сите овие околности и рокови да може да се заврши.